Нема зима за помладите пионери на Фудбал Старс. И покрај паузата по завршувањето на есенскиот дел и ниските дневни температури, тие продолжуваат со подготовките за пролетниот дел во првенствата во кои се натпреваруваат. Нивна, а и желба на раководството на клубот е да ја задржат високата позиција на табелата што ја остварија во првиот дел од првенствата, особено во конкуренција на помлади пионери, како и во детската лига. Како дел од подготовките, веќе одиграа пријателски натпревар на домашен терен со екипата на Брегалница сениори од Делчево. Кочанските млади фудбалери од генерацијата 2003 ги совладаа своите врсници со 4 спрема 1, а уште подобар резултат постигна генерацијата 2004, која на Делчевци им нанесе висок пораз од 7 спрема 1. Добрата и борбена игра на Фудбал Старс и во двата натпревари ги остави гостите без шанси да направат пресврт, освен да постигнат по еден почесен гол. Од управата на Фудбал Старс велат дека во план е со тренинзи да се продолжи и во наредниот период, при што кога временските услови ќе бидат поволни, ќе се тренира на теренот во Горни Подлог, а во услови на врнежи од снег или ниски температури ќе се користат спортските сали во Кочани и Облешево. При тоа ги повикуваат и родителите да присуствуваат на тренинзите на нивните деца, за да се уверат во добрите услови за работа.